Здравейте на всички. Искам първо да ви поздравя и да ви кажа и да ви помоля. Моите думи или ако нещо не съм ясен, слободно съм тук, може да ме попитате за нещо. Искам да видят, да видят правилно насочени во вашите медиуми, за да не има некое недоразбиране во однос на некои думи, затоа што испада некоректно и треба да има да се има уважение към одборите се што кои играме и тоа затоа што пред некој ден излезе надпис кај наводно Левски ќе го биеме со лекота и тоа. Тоа не се мој думи. Прво да знаеме дека играме Левски и треба максимално уважение кам одборот затоа што е многу кратен шампион на Българија, качествен одбор. Тоа што во моментот не се на во најдобрата си форма, тоа е тяхни проблем. И искам да кажа дека тој матч имаме максимално уважение затоа што играме со еден од најдобрите и најпопуларните одбори во Българија. Према тоа ние максимално се подготвуваме, се припремаме за този матч и на наша голема радост тука се на голема наша частие тука се Васил де Карвајо и Цезлатински кои се врнаха след контузиите. Може би не се 100 на 100, меѓутоа тука се со нас и сигурно ќе бидат во групата. Дали ќе го започнат матчот или ќе влезат во текот на матчот, тоа станува да направиме една проценка, да видиме кога ќе биде најголемата полза од тях и нормално за да бидат во функција на одборот. Бидејќи се работи за два основни фудбалисти и два фудбалисти со кои се за нас од многу голема важност. Доста време игравме без јас и нормално е липсата на еден качествен нападател како што Васил де Карвајо и еден играч од средата на теренот како Златински да може би на некој начин во одредени мачеви и нашиот ниво, нашата игра не беше на она посакувано ниво. Меѓутоа сега се надевам со врштањето на тие двамата дека ќе го дигнеме ритамот и сигурно дека нашата игра ќе биде подобра. Конкретно, сажалявам многу, че на овој матч за мене фудбалот се игра за публиката, за феновите. На този матч, може би, ова е најзле решение кое можеше да биде. Липсата на феновите на стадионот, колку и да се, дали ќе видат 5 или 10 илјади, тоа е веќе друг вопрос. Меѓутоа, најважното, она за која се игра публиката, нема да има. Вита, ние сме професионалци и мора да го одиграме тој матч. Се надевам дека одборот е спремен, дека е со нетрпение го очекуваме овој матч, бидејќи на два пати во гостувањето на столицата, на два пати одигравме испод наше ниво и двата матча ги загубивме со 3 на 0. Се надевам дека този пат нема да види тоа и дека одборот, како на тренировките, така и во припремата пред целата седмица покажува едно големо настройство за самиот матч и се надевам на едно многу добро наше представување на стадионот на Левски. Благодаря. Колеги, заповядайте за въпроса. Да, Родан Данчев, Радио Пловдив. Ще има ли някакви наказания за футболистите, които са били на дискотека? Днес пише във вестниците и разни такива работи там. Подробности се съобщават. Па добро, имаме информација дека некои од фудбалистите беа на рожден ден и од ден. Тоа е пред самиот матч не искаме да правиме напрежение. Ние знаевме дека тие ќе бидат таму, меѓутоа до колку часот и нормално да еден спортист не треба да конзумира алкохол. Тоа е против сето тоа, меѓутоа има и такви моменти, меѓутоа тоа е клубски правилник, има и сигурно ќе се придржуваме кам тоа. Други въпроси, колеги? А ще бъдат ли наказани в такъв случай? Па, има клубски правилник и през основа на клубскиот правилник сигурно дека ќе има и некои санкции. А какви са те? Па сега не мога да ви кажа, не ги знам на памет, меѓутоа тоа е прекршување на дисциплина после одреден период да бидат во дискотека. А тие добро знаат дека може само да отидат доколку матчот е во петок, примерно, или сабота, следешниот ден може и да во еден одреден ден нормално со дозвола да се отиде. Меѓутоа, тоа е престапление и сигурно има глоби. Познавате ли добро одбора на Левски? И как мислите, че тренерската смена ще се отрази?
Сега, тоа е тяхни проблем, како ќе се одрази, во секој случај нема по-зле да биде. Левски сигурно добро го познаваме и качествата им ги знаеме многу добре. Тоа е матч каде што може би во последните неколку матчеви имаат слаби резултати, поготово на гостински терен. И тяхната игра не е на она ниво која беше предишно. Меѓутоа, сепак Левски и има многу качествени фудбалисти, на секој пост по два фудбалисти кои равностојно конкурираат за првите 11. Така да во ниеден случај Левски и кога е во послаба форма е доста качествен и силен одбор. Така да не очекува еден преди све многу интересен двобој, бидејќи винаги двобоите помеѓу Локомотив и тях, посебно на те има со многу голови. Се надевам нека има и сега голови, иако нема да има публика, меѓутоа да имаме еден повеќе од тях.